За десетина дена ќе биде поставена челичната конструкција на новиот мост на Брегалница во реонот Штипско езеро. Ова денеска го најави градоначалникот Благој Бочварски. Во наредните десетина дена очекувам компанијата да излезе на терен и да започне со монтажа на мостот. За неговата сигурност, стабилност и безбедност гарантира проектантот и гарантира стручната ревизија од Градежен факултет, која што веќе има ставено печат и одобрение дека тоа е стабилна и сигурна конструкција. Сега останува на компанијата да ги доврши сите елементи од тој мост, бидејќи е метална конструкција, да излезе на терен да се монтира, потоа да се избетонира подната конструкција и да се постави асфалтен слој. Бочварски со објаснување зошто досега толку се чекаше за монтажа на мостот. И се работи за голема мостовска конструкција од 60 метри, која што мора да бидат запазени сите стандарди на проектирање и да биде со целосна ревизија. Јас знам дека проектот не беше завршен кога дојдов на функцијата градоначалник и проектот е завршен пред неколку недели со целосна ревизија и веднаш потоа компанијата започна со реализација на оваа мостовска конструкција. Новиот мост на Брегалница, како една од фазите во изградбата на обиколницата на влезот од Штип, вредна 55 милиони, чини над 40 милиони денари. Поставувањето на мостот и финализацијата на овој проект своевремено беше предмет на дебата помеѓу локалната позиција и опозиција.